Медиумите во Македонија имаат проблем со слободата, стои во извештајот на State Department за состојбата на човековите права во 2024 година во делот за Македонија. Во него се вели дека немало значајни промени во состојбата во текот на годината, но дека има проблеми со слободата на изразувањето и слободата на медиумите. Значајните проблеми со човековите права вклучуваат веродостојни извештаи за сериозни ограничувања на слободата на изразување и слободата на медиумите, вклучително и насилство и закани за насилство врз новинари. Стои во извештајот. Во извештајот и поименично се споменуваат два случаи за закани кон новинари: Лепа Џундева од Телевизија 24 и Фуркан Салију. Уставот предвидува слобода на изразување, вклучително и за членовите на печатот и другите медиуми, а владата генерално го почитуваше оваа право. Според медиумите и организациите на граѓанското општество, слободата на изразување беше подкопана од зголемениот број стратешки тужби против новинари, несоодветно однесување од страна на јавни функционери во нивната интеракција со новинари, прекумерен притисок врз новинарите кои истражуваат корупција, дезинформации, говор на омраза во онлайн и социјалните медиуми и самоцензура. Во извештајот се тврди дека двете најголеми политички партии создале паралелни медиумски системи врз кои го вршеле своето политичко и економско влијание. Репортери без граници забележуваат дека јавниот радиодифузен сервис немал уредничка и финансиска независност. Во извештајот се забележува дека онлайн медиумите, иако имаа корист од поголема слобода на изразување, се соочеле со дигитални напади и обиди за дискредитација на новинарите.